Дали нашето училиште ќе учествува на некаков настан или пак си спрема своја точка нешто? Нашето училиште ќе учествува на Прилепскиот маскен бал со една уникатна маска која ја спремаат нашите ученици од Средното општинско училиште Орде Чопело. Шо е Прочка? Прочка е празник кој се слави во Македонија и во други земји во близина на територијата на земјата. Главната цел на Прочка е да се бара прошка од постарите или од луѓето кои му имаме згрешено и ги почитуваме. И најчесто се облекуваат сите во различни костуми, се преправаат и исто така се прават маскени бали. На што те асоцира Прочка? Прочка ме асоцира на луѓе што се маскираат и бараат прошка од постарите. Доживуваш ти Прочка? Прочка ја доживувам како и секој друг празник, односно како обичен ден, но сепак има таков како настан, ако можам да кажам, каде што се оди и се проштева на постарите или на некои луѓе што си му згрешил. И реално тоа го практикувам и интересно ми е, бидејќи се преправаме и тогаш е денот во годината кај што можеш да бидеш нешто што сакаш да бидеш или пак што не можеш да бидеш заради тоа што општеството налага така.